Александар Тамилков во пресрет на заминувањето за Букурешт ве очекува голем европски дуел со Стеа Уа. Романскиот шампион е фаворит, меѓутоа и Вардар веројатно си ги гледа своите шанси. Па да, добро се знае кој е фаворит во овој двомеч. Фаворитската улога ја има Стеа Уа. Ние поминавме едни добри подготовки на Златибор и се надеваме дека ќе се представиме во добро светло во овој двомеч со Стеа Уа. Очекувањето од овој двомеч се дека ќе се вратиме со некој поволен резултат од таму, со што ќе очекуваме еден полн стадион како што беше на минато годишниот двомеч со Бате и очекуваме една добра представа од наша страна. Вардар сепак не е без шанси. Па добро, да, Вардар не е дека е без шанси. Имаме некои свои шанси, ќе го дадеме својот максимум, па ќе видиме како ќе биде на крајот. Хвала.